повикани на средба само да бидат присутни, но не и да предлагаат решенија за својот живот. Пациентите со цистична фиброза ќе ги чекаат законските измени во собрание за да го добијат лекот Рикафта. За сега лекот ќе се набавува интервентно, но само за 8-те најкритични заболени. Преговорите за интервентната набавка на Рикафта, според информации на Телма, се завршени меѓу детската клиника каде ќе се лекуваат и македонскиот представник на фирмата Вертекс. Преговорите за првата интервентна набавка на лекот, според информации на Телма, завршиле со договорена цена која е пониска од 300.000 евра. Максималниот рок за стигање на првата Рикафта во Македонија е еден месец, иако и болните и надлежните клиники се надеваат дека ќе пристигне за две недели. За брзо време би го добиле лекот за тие што се во критична состојба, што значи дека ќе им се помогне барем на тие луѓе што најмногу им треба во моментот. Понатаму, тука сме за да сведочиме, да видиме како иде процесот и да се осигураме дека конечно сите ги бидат офатени, дека нема да биде офатена само една група на луѓе. Значи, не преговаравте за сите пациенти да го добијат лекот, туку ви извести дека само дел ќе го добијат? За интервентниот увоз, меѓутоа, нашата цел е, пак ќе повторам програмата каде што ќе бидат офатени сите пациенти. За да се овозможи директна набавка на лекот Рикафта од производителот Вертекс, мора да се изменат три закони и да се дозволи државата да преговара директно со фирмата производител Вертекс, која го има и патентот. Премиерот Ковачевски денеска повтори дека ќе има измени, но не прецизираше дали се готови законските измени, ама веќе побара од претениците да го подржат законот. Истото го каже и кога почина 45-годишниот Благој Чилиевски минатата недела. Правните и експертските тимови пак ќе седнат заедно, ама денес, за да го средат и нема да станат, додека не го средат делот со менувањето на законите. Една недела подоцна предлог законите не се напишани за да стигнат до парламентот. Во собранието во тек е реконструкција и разрешување на министрите кое не се знае кога ќе заврши. Владата ги пишува законските измени и ги испраќа до собранието, а тие поминуваат низ надлежните комисии и тогаш се гласа. Таа процедура не е ни почната, а кога ќе почне во собрание, спасот на болните е оставен во рацете на претениците.